Дали власта насила ќе се обиде да воведе онлайн работа на собранието со цел да го прикрие тенкото парламентарно мнозинство? Спикерот Талат Џафери за четврток ја закажа седницата, каде по брза постапка треба да се изгласа предлогот за дополнување на собранискиот деловник, што предвидува вклучување на работа од далечина на пратеници со ковид-19 и во самоизолација во работата на парламентот и работните тела. Според предлог решението, за присутни пратеници на седницата ќе се сметаат оние кои известиле дека ќе учествуваат и одлучуваат со употреба на безбедно комуникациска технологија. Јавното гласање на пратениците кои учествуваат и одлучуваат на седница од далечина се врши со изјаснување по повикот на претседателот на собранието со за, против или воздржан за прашањето за кое одлучува собранието. Се предлага во записникот задолжително да се внесуваат пратениците кога на седница на собранието учествувале и одлучувале од далечина. Ваквиот предлог има поддршка само од владеачките СДСМ и ДУИ, а против него се опозицијските ВМРО-ДПМНЕ, Алијанса за Албанците и Алтернатива, кои не присуствуваа на координацијата кај Џафери, кој според партијата на Зијадин Села едноставно решил да стави на гласање предлог за кој двете страни не се ниту блиску до договор. Опозицијските партии велат дека ова е обид на СДСМ и ДУИ да го прикријат тенкото мнозинство од само 62 пратеници и оти со тоа се прекршувал уставот. Владеачките партии пак сметаат дека треба да им се овозможи на пратениците да работат од дома, само кога за тоа пратеникот ќе има решение од соодветна здравствена институција.